Символичното сечење на лента од министрите Спасовски, Милевски и градоначалникот на Штип Бочварски ја означија работата на новата детска градинка во Штип. По безмалку три децении, ова е прва нова градинка во градот, лоцирана во населбата Сењак. Можам да бидам среќен заради тоа што денес успеваме да заокружиме еден многу значаен проект кој што е сериозен и по инвестиција и по капацитет, но е сериозен градежен зафат како објект, во вредност од 60 милиони денари, во кој што учество земаше Општина Штип, Министерството за локална самоуправа и Министерството за труд и социјална политика. Задоволството од правилно потрошените пари за вакви слични проекти што значат добробит за граѓаните, особено за најмалите, и решавање на нивниот проблем за нивно згрижување не го криеше министерот за локална самоуправа Горан Милевски. Јас сум задоволен кога парите за рамномерен регионален развој се користат за вакви капитални проекти кои што ќе останат, оставаат трага, и задоволен сум кога и општините учествуваат со големи средства во имплементација за да направиме некои покапитални проекти. Задоволство е кога средствата на даночните обврзници владата ги инвестира во проекти што носат само позитивни вибрации за поквалитетен животен стандард, потенцира министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Навистина е задоволство кога ќе видите дека даночните средства од даночните обврзници на Штип, на Македонија, ги вложуваме навистина во проекти кои што се пред се во образование, проекти кои што се во заштита на децата и проекти генерално кои што значат развој на државата преку вложување во децата како наша иднина. Градинката располага со капацитет за згрижување на 200 деца на 1600 метри квадратни корисен простор. Објектот е енергетски и ефикасен. Инвестицијата тежи 1 милион евра, од кои 37 милиони денари се пари на Штипската општина, 16 на Министерството за локална самоуправа и 7 на Министерството за труд и социјална политика. Градинката е изградена во мощен рекорден рок од една и пол година.